Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Каде оди Македонија по обезбеденото двотретинско мнозинство во собранието за отворање на постапката за уставни измени? Поради контроверзноста на целиот процес околу спогодбата со Република Грција и околу и спогодбата со Република Бугарија, поради огромната поделеност во македонската јавност, единствено логично решение според мене би било да се сложат, да одат нели согласно законските прописи на техничка влада 100 денови и потоа нели на најоптимален скратен рок од 52 дена до следните парламентарни избори кои што би се поклопили идеално со председателските. Јас кога би бил на местото на Заев, тоа е моето мислење, треба да има едни избори заедно, а тоа се председателски парламентарни, да го видиме Заев економистот. Овие две години му помина од мандатот, во декември поминува две години. Беше преокупиран со решавањето на прашањето за името, со подобрување на меѓународните позиции на Македонија. Очигледно е дека во делот на економијата, во делот на другите реформи има сериозен застој, тоа може да има одраз на среден рок, не на долг рок, на рейтингот кој го има СДС. Бидете на Алсат, дебатата почнува по кратка пауза. Гледате 360 степени. Каде оди Македонија по обезбеденото двотретинско мнозинство во парламентот за отворање на постапката за уставни измени? Вечерва ќе дебатираме со Љупчо Ристовски, доктор по политички науки. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, добро дојдовте. Прв човек на институтот Интегра, инаку често присутен во јавноста со своите анализи. Благодарам што сте со нас. Благодарам и вам на поканата. И Владо Бучковски. Вие сте доктор по правни науки, поранешен премиер. Во најавата ќе кажам дека како лидер на СДСМ во 2006 година ќе изгубите на изборите од ВМРО-ДПМНЕ. По еден период, многу сличен на овој, во 2005-та владата предводена од вас ќе успее да обезбеди кандидатски статус за земјава од ДЕУ. ВМРО поминува ни свои внатрешни делби, 2004-та, 2005-та, но потоа во 2006-та успева да победи. Се разбира, сега тука не ги споменувам и внатрепартиските делби во СДСМ, што се случува во тој период, формирањето на НСДП, откинувањето на дел од гласачкото тело, од СДСМ и така натаму. Интересен сте и затоа што исто така бевте исклучен од партиската матица, од СДСМ. Тоа е крајот на 2012-тата во пресрет на локалните избори во 2013-тата. Неодамна изјавивте дека есента 2017-тата сте побарале и формално враќање во СДСМ. Формализирана е таа процедура? Според она што проверив пред неколку недели, не беше формализирана мојата представка до надзорниот одбор. Не знам, ќе треба да... Не гледам дека има проблем, но веројатно преокупирани со другите работи, членовите на надзорниот одбор веројатно не најдоа време да ја разгледаат мојата представка. Вие приговарате на начинот на кој, што сте исклучени. Затоа што сум исклучен заради изјаснување, изнесување во јавноста ставови различни од преволадувачките во тој момент. Тоа е дека на СДСМ му треба демократизација од внатре и му треба поинаква стратегија за да го победи ВМРО-ДПМ. Ова е новиот број на магазинот Фокус. На насловната страна се два наслова од нивните уреднички коментари. Едниот е панорама во Белата палата, што е алузија на седницата на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од, мислам дека е мај 2004-та, веднаш по председателските избори, кога се случуваат дури физички инциденти при делбата во ВМРО-ДПМНЕ на груевисти и љупчовисти во тоа време. Вториот наслов е братучет против братучет, што веројатно би требало да биде алузија на тоа што се случи сега, на последниот состанок на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, братучет против братучет треба да значи Груевски против Мијалков, веројатно, затоа што Мијалков беше исклучениот. Се согласувате со овој опис на работиве? Мислам дека една добра глума. Мислам дека на сцена е режија на холивудски филм се обидува за ВМРО-ДПМНЕ зборувате? Да, за ВМРО-ДПМНЕ зборувам.
Мислам дека сака да ја повторат панорама 1 и надевајќи се дека ако тогаш се ослободија од нели лидерството на Љупшо Георгиевски, тој со себе ги повлече криминогените структури на тогашното раководство на ВМРО-ДПМН и без багаж излегува на изборите 2006 година. Мислам дека сега штетата што си ја направија со колебливоста во предреферендумскиот период, со се уште колебливоста на сцена нели, за непосредно периодот после референдумот, и сите овие неумешни настани лавирања да не се замерат со меѓународната заедница, да не се замерат со одлуката на нели, македонската нација да не го подржи референдумот за спогодбата со Република Грција, ми се чини дека тие излегуваат со едно исто сценарио, ми се чини дека е истиот и режисерот на овие настани, ми се чини дека тоа е еден блед неуспешен обид. Господин Ристовски, раководството на ВМРО-ДПМН се чини дека е во длабок раскол со меѓународната заедница. Се чини, добро рековте, се чини дека е во длабок раскол, но позади ми се чини дека односите се сосема нормални. Раководството на ВМРО-ДПМН си влезе во бизнис релации со Социјалдемократскиот сојуз. Тие веќе и во неколку клучни бизниси се партнери во уделите во фирмите и така натаму, соработуваат изворедно, СЈО лавира како филијала на Социјалдемократскиот сојуз, тоа веќе ги поддржува сите намери на раководството, на лидерството на Социјалдемократскиот сојуз и оттука крајно гурна својот кредибилитет и авторитет во јавноста, нели таа спечалена доверба од преку 2/3 ја изгуби начисто со ова позиционирање како афилијација на Социјалдемократскиот сојуз и оттука ми се чини дека се е ставено во функција нели да се издејствува тоа што има намера да го издејствува Социјалдемократскиот сојуз, веројатно со координација со некои моќници од меѓународната заедница, но нели прашањето се однесуваше на ВМРО-ДПМН, ми се чини дека ја прави катастрофалната грешка раководството на ВМРО-ДПМН затоа што нели со овој плагијат на панорама тие ќе се обидат, но нема да успеат да добијат јавноста, затоа што нели успеа да им избегне од рака да се усогласат со одлуката на македонската нација, која што беше јасна на референдумот со резултатите нели околу гласањето за спогодбата со Република Грција. Бучковски. Мислам, имам прашања, мајде да влеземе во круг на дебатата. Гледам поинаку на работите и не гледам слично со панорама и 2004-та. Не би го поистоветил во некој случај Мицковски со Љупчо Георгиевски, нити пак Сашо Мјалков, дека е оној кој треба да ја глуми улогата на некој од лидерите на ВМРО-ДПМН. Сметам дека во таа битка со Љупчо Георгиевски беше јасна интенцијата на Груевски и на екипата кој тоа предводеше да направи еден сериозен пресврт во перцепцијата кој е ВМРО-ДПМН. И се вложи сериозен напор да се ребрендира партијата, да се направи да наликува на модерна демохристијанска партија, на модерна народна партија. При тоа да не забораваме, во 2001 година ВМРО-ДПМН има вакви епизоди. Тие беа исто така за време на кризата во 2001 година против меѓународната заедница. Ако ги вратите тогашните изјави на Антони Милошевски, кој беше порпорол на владата, тој го винуваше НАТО дека е агресор, меѓународната заедница беше квалификувана како непријател на Република Македонија, кој сака да ја подели државата и да ја федерализира. Роберт Фровик, не знам дали беше персона на Амграта, па веројатно беше протерен представникот на ОПСЕ. Така што во конкретниот случај, доаѓаме според мене во една сосема друга ситуација. Но ВМРО-ДПМН во 2001 го потпиша рамковниот договор и обезбеди двотретинско мнозинство во собранието. Да. Го потпиша. Да. Затоа и тоа е различно се тоа. Значи прво дали едното крило е модерно, а другото е ретроградно и е националистичко радикално, тогаш тоа беа квалификациите за Груевски, тие кои требаше да се заминат. Требаше да дојат оние кои требаше да бидат модерни, затоа што и во таа влада и на големата коалиција и предходно, Никола Груевски, барем во јавноста, беше прецепиран како нешто ново, како модерен технократ, кој знаеш уште тогаш да работи вешто со медиумите, неговите кампањи за пица, буџет и слично, бе веројатно едни од првите
пиар стратегии кои ги привлекува околу себе дел од медиумите кои очекуваат да земат од колачот на тоа што тоа Министерство финансии. Тој влезе дури со квалификации дека е еден од најуспешните министри воопшто, до тогаш кој бил начело на Министерство за финансии, беше прогласен за човек на годината во медиуми или кај личности кои сега се опоненти на ВМРО-ДПМН и така натаму. Значи, завршуваме таа приказна. Оваа приказна е сосема различна, според мене. Прво, јас очекував, ако нешто наликува на 2001-та и гласањето во 2002-та година, односно во 2001-та во ноември за уставните измени по подпишувањето на Охридскиот рамковен договор, ВМРО-ДПМН е едно да биде пред седницата на парламентот, а сосема друго по таа седница. Беше тогаш веќе Стојан Андов, купи малку време со фазното носење на уставните измени, ако се сеќавате, но на крајот мнозинството над 100 пратеници гласа за уставните измени. Сега беше јасно дека новина во делувањето на сегашното ВМРО-ДПМН е една голема непознаница, тоа е Христијан Мицковски. И за мене, до денеска, јас тврдам дека не може тој да игра во холивудски филм и дека ова што го прави не е холивудска игра. Иако не тврдам дека она што вие го правите како паралела со 2005-та големиот успех на СДСМ, кандидатскиот статус, за една година нема да се заборави од денес. Значи, не е тоа предупредување до актуелната власт. Очекувам дека Македонија ќе оди напред, дека ќе ги заврши уставните измени, но тоа не значи дека на следните избори СДСМ по дефиниција ќе биде фаворит и ќе победи. Ако ВМРО-ДПМН остане ваков, веројатно ќе биде фаворит. Веројатно ќе биде фаворит. Но ако дојде до отрезнување и до враќање на оние позиции кои мислам дека и сега беа добитна комбинација за ВМРО-ДПМН. За мене до ден денес неразбирливо за кого одработи Христијан Мицковски. Кога го слушам дека вели малку ми фалеше да издржа пратениците, јас поинаку би го искажал тоа. Малку му фалеше да се врати во игра ако навреме сватеше дека уставните измени неминовно треба да поминат. ВМРО-ДПМН со гласањето против на референдумот и сега со непружањето на ваков отпор кој е неразбирлив за мене, не нудејќи друга алтернатива, остави простор за многу дилеми дали Христијан Мицковски останува на прозападната идеологија која меѓу другите уште на почетокот од независноста ја промовираше ВМРО-ДПМН. Јас би укажал дека за мене улогата на Мицковски и на лидерството на ВМРО-ДПМН е јасна. Станува збор за класично теледиригирање од претходното раководство. И јас не би се осудил да размислувам дека Сашо Мијалко бил мастермајндот на кримигоногеното владење на ВМРО-ДПМН, кога од нели прислушкуваните разговори видовме кој е всушност мастермајндот на целата таа операција и така натаму. И сега ако заедно сте биле во нели, ако заедно сте ги брцале рацете во теглата со медот, медот е останат и на едната и на другата рака. Ако сакате да оставите впечаток на доверба од страна на јавноста во вашите политички одлуки сега во овој момент, треба да направите класичен рез. Нели, да, ако имаме тоа, може ли да се зборува малигнот, за киво, малигнот од киво се сече целосно, значи се што е инкриминирано се извино од хипотеките на минатото, така е. Кога Никола Бренски останува, тоа е сериозен бала за ова раководство на ВМРО-ДПМН. Сите што беа предмет на СЈО, на специјалното јавно обвинителство, требаше од почит према партијата да се повлече со сите партиски и државни позиции и функции, нели, пратеници и така натаму. Значи, немаат право ако, нели, истите луѓе со исти навики и рутини, јас ова често пати го говорам, влегле во сериозни проблеми и се фатени живи во тие проблеми и има постапки криминални према тие, не можете со истите луѓе, со истите рутини и навики да се излечете од тие проблеми. Од тука, Мицковски и понатаму има сериозен баласт во делот раководството на партијата, дел од пратениците на партијата, иако само еден дел од глумија дека се тргна од партијата. Јас мислам дека ако сака Мицковски и лидерството на ВМРО-ДПМН да влее доверба во јавноста дека е искрен во своите намери, треба да носи резолутни одлуки. Значи, во моментот, довербата на јавноста во лидерството на Мицковски и на раководството на ВМРО-ДПМН е сериозно ниска. Имаше сериозна колебливост, што е знак на јавна цена пред референдумскиот период. Знаете, таа понти и пилатовска политика, вие добро знаете од Новиот Завет, се ги испра рацете и ја фрли вината, народот ако сгреши, сгреши. Нели, ако народот ја донесе одлуката, ние ќе се усогласиме со волјата на народот.
Но кога народот донесе исправна одлука, е сега не се согласувам со волјата на народот, тогаш ќе оставам простор со самото присуство на расправата на седницата на собрание, тој отвори простор за уцени, за притисоци и така натаму. Сега, што тој е... мораше однапред децидно да се огради, ако велеше неколку... цело време. Да. Не, ако не, велеше... чекате сега, дозволете. Што е волјата на народот? Волјата на народот е, па знаете дека референдумот е плебицитарно. Добро. Изјаснување на граѓанството. Што тоа е највисок степен на демократија. Не се плебицитарно изјаснување? Па абстиненцијата е исто. Исто, абстиненцијата е политички став на јавна сцена. Ние може да шпекулираме сега дали волку не издегле или толку не издегле, но не, генерално... Дозволете само една поента. Колку небалансирано е поставен нашиот политички систем? За избор на 80 пратеници во парламентот се доволни само 4 гласа. По еден глас во 4 изборни региони. Под услов да гласале само 4 избирачи. И се избираат 80 пратеници. Тие можат да носат одлуки какви сакаат во државата. Во право сте. За иста одлука на референдум треба да излезат 903.000 гласа. Разбирате дека има тука вградена сериозна грешка. Но да се година и неколку месеци, така? Ги има сите полуги на власта во свој раце. Зошто дозволи, нели, и Државната изборна комисија и така натаму, да не се прочисти избирачкиот список? Да ги тргна тие 200-300.000 што се надвори селени и така натаму? Не може да се тргнат. Се... Знаете зошто? Па ги чува за на избори да си прават фалс гласови. Тоа е играта и на ВМРО и на СДСМ, заедно се во играта. Тие не сакаат чист избирачки прочистен список. Зошто? Затоа што не се сигурни во својата победа. Значи, во целата таа ситуација, во целиот тој галиматијас, Социјалдемократскиот сојуз, сите полуги на власта ги има. Зошто него среди избирачкиот список? Да го направиме тако како што е навистина реален. И тогаш може да говориме за оваа математика. Може да кажеме дека толку биле неизлезни, толку биле излезни. Не. И тука ќе гледаме кој е балансот. Идејата ми е друга. Колку од овие што гласа, процентуално се дел од политички активните граѓани во Македонија. Веројатно тоа е фер математиката, а не од милиони, не од милиони 800. Политички активни на плебицитарно изјаснување излегуваат и политички неактивни. Значи треба да излезат сите граѓани. Значи не станува збор за тоа колку не излегле. Станува збор, вие треба да го направите системот како власт, нели, владата е таа што владае. Смени го системот, направи систем во кој што ќе биде сигурен во излезност или неизлезност. А вака си оставаат простор и тие да шпекулираат и ние имаме сосема право да шпекулираме. Да. И тоа е легитимен политички став на јавна сцена. Легитимно е тоа, но за мене е таа завршена приказна. Ово искуство ќе треба за воиднина да го користиме, дека Македонија ако сака да ја користи ова алатка за плебисцитарно изјаснување на народот, треба да направи сериозна реформа на законодавството. И треба се видиме која е насока. Да. Ние никогаш не сме сметале дека ќе дојдеме во ваква ситуација, иако долго се знаеше дека по прифаќањето на предлогот на ВМРО ДПМН, СДСМ се приклони на идејата за евентуалното решение така, да има референдум. Така. За мене веројатно е погрешната проценка дека ВМРО ДПМН, кој го бараше референдумот, дека ќе бойкотира. Таа фалинка веројатно беше во нечија анализи за бележана, затоа се смени консултативен, но не се испроба нешто што беше идеално. Ако е консултативен референдумот, за ова прашање требаше да пробаме нешто што го имаме како модел кој функционира. Треба да имаме при ваква состојба, каде што не можеме да ги избришеме овие кои се надвор. Значи, гласачи се државјаните, не само тие овде кои живеат. И со тек на време таа бројка се зголеми, сите знаеме дека меѓу 450 и 500 јади на оние кои овде не се присутни, но не знаеме дали тие евентуално, при ако имаме активна легитимација, не би биле заинтересирани да гласат. Мислам дека беше ова одлична можност да се промени, да се примени модел за активно регистрирање, за да можеме да видиме колку реално беа заинтересирани да има вакви спекулации. Но тоа помина. Мислам дека користи како алатки на едните и на другите. Кога го слушаш представникот било кој на коалицијата за Европска Македонија, ќе речи имаме повеќе легитимитет од било која друга коалиција, тоа не врзува да продолжиме понатаму. ВМРО ДПМН, скривајќи се зад абстинентите, покажува поголема моќ од колку што има. И ова во парламентот, сега што се случи, мислам дека на крајот, ако е мудар, затоа што уште е непрочитана книга Мицковски, може би најпосакуваната варијанта за него. Јас не мислам дека тој сакаше да се ослободи од оние кои му се товар, но друга страна сакаше достави еден мост дека може би во иднина со меѓународната заедница ќе најде на разбирање за ова што го направи. А тоа е дека дозволи велам, дел од пратениците кои се колебаа, не сите, да гласаат
при тоа правејќи некоја селекција. За мене е нејасно, ако сакал од некога да се ослободи, зошто се ослободи дел од реформаторите кои му носеа сериозна додадена вредност, тоа за мене е непознаница, зошто се ослободи според мене од еден од најталентираните кои има во своите редови, кои може да направи пресвар, тоа е подпредседател од Јанчев. За Сашо Мјалков, како енигма, бидејќи никој пат не бил политички активен. За него повеќе создадува повеќе ВМРовците мит, отколку оние кои се неутрални или кои објективно ги следат работите. И за актуелната ситуација. И за актуелната ситуација. Да, такви се информациите дека неговата улога е хиперболизирана на ента. Значи, од друга страна, да не забравиме, ги гледаме како во оваа ситуација, да речеме, ќе го толкувате тој сега што го избра за гласноговорник, затоа што предходно многумина се плаши да го споменат неговото име. Александр Николовски, за кој, бидејќи 5 години сум бил во парламентот, имам исклучително позитивно мислење. Мислам дека е талентиран за политика. Дури имаше неприлики пред 6 или 7 месеци кога на едно интервју изјави дека и новото ВМРО, новото раководство е про ЕУ и про НАТО. Па беше дочекан на нож зошто и новото раководство фаќа само една страна. Така што да сочекаме, оваа бура ќе помине. Уставните амандмани ќе терат, но ВМРО ДПМН според мене не треба да се потцени. Значи ВМРО ДПМН ќе поминат овие турбуленции, има едно стандардно гласачко тело, се зависи, бидејќи сега е играта кај СДСМ, што ќе прави СДСМ? Дали за председателските избори ќе бираме само председател? Дали ќе има предвремени парламентарни избори како што бараше ВМРО ДПМН? Да, ова е веројатно ситуација што опушта и вие бевте во слична ситуација во 2005-та кога обезбедивте 2/3 за амандман поврзани со реформите за судството, веројатно и вас ве опушти, дојде Немаско, кандидатскиот некој статус. Некои работи се повторуваат. Ти така е почна емисијата, мисле за тоа ќе говориме. Нема што да се опушташ. Природно е да во вакви процеси бараш 2/3 мнозинство за реформите во правосудството, беше тоа нужно. Но и тогаш не ги добивме од ВМРО ДПМН, иако беше преполовено во парламентот. Што сакам јас да изречам како поука из актуелната власт? И да продолжи осипувањето на овие 8 пратеници, да станат 18. На крајот, кога ќе дојде судирот кој ќе биде едната власт, ВМРО ДПМН, според мене, повторно не треба да се подцени. Затоа што таа е сличната приказна трансформацијата од 2004-та на ВМРО од Панорама до Победничка партија во 2006-та година. Така што многу работи ќе зависат како, во каква кондиција ќе биде СДСМ. Ќе одиме на пауза, па ќе продолжиме со дебатата. Ви благодарам за сега. Бидете на Алсат. Продолжуваме со емисијата и понатаму во студиото Владо Бучковски, поранешен премиер, Љупчо Ристовски, универзитетски професор. Професорот Бучковски заврши со поентата, многу работи ќе зависат и од кондицијата на СДСМ, тоа што СДСМ ќе го понуди. Вие веќе бевте критичен во вашето воведно излагање за тоа што го прави СДСМ. Па, кога вие би биле во позицијата на премиер и треба да решавате од оваа дистанца, што во април или во март може би веќе, дали само председателски или председателски парламентарни избори, што би избрале? Поради контроверзността на целиот процес околу спогодбата со Република Грција и спогодбата со Република Бугарија, поради огромната поделеност во македонската јавност, единствено логично решение според мене би било да се сложат, да одат нели согласно законските прописи на техничка влада 100 денови и потоа нели на најоптимален скратен рок од 52 дена до следните парламентарни избори кои што би се поклопили идеално со председателските, ми се чини крајот април, почетокот крајот на март, почетокот на април. Не знам дали може да се поклопат, тоа е прашањето, но можеби на 60-тиот ден може. Бидејќи мислам дека председателски се организираат на истекот на мандатот меѓу 60 и 90 дена, така некако е, а овие се во рокот 60 дена, може би на 60-тиот ден може да се организираат заедно. Сега не знам, ги немаме пред нас роковите. Ми се чини дека во даденава ситуација македонската влада и воопшто македонската политика не смее да се води од очекувањата и разврската на политичката сцена во Република Грција. Мора да ги гледаме прво нашите примордијални македонски национални интереси. Ако оваа спогодба предизвика толкави контроверзи во јавноста, толкави делби, дури и во меѓународната заедница имате поделеност. Мислам, не е безазлена изјавата на House of Lords, горниот дом во британскиот парламент,
че ако анализирате подлабоко, тие отварат простор да се најди едно поинакво решение. Исто така, Пентагон... Да не манипулираме јавноста со тој тип на пораки, знаете зошто? Затоа што лично јас бев еден од тие што беа интервјуирани при составувањето на тој извештај. Тој извештај нема голема тежина, да се разбереме. Да, ама Хаус оф Лордс има сериозно влијание во британскиот парламент. Тоа е елитата на британскиот парламент. Ама јас се не ставот на британската влада. Знаете што мислам дека често се обидуваме да кокетираме со тој тип на пораки кои што подгреваат ставови кои што не се реалистични. Дозволете, мислам, еве, може да не се согласуваат. Значи, видите, сосема реалистично ако излезе соопштението на Пентагон во кое што не се споменува НАТО, него се споменуваат цврсто стоиме на стоялиштето за силни билатерални одбранбени релации со Македонија, а го нема НАТО во соопштението и тоа е еден ден по референдумот. Значи, тоа е двојна порака. Внимавајте, сте департментот ќе доврши работата што е отпочна, нели тука? Ама не, ова негде на Инфомакс сте го читале. Не е точно, Ама така, Пентагон тоа, официално и Матис Twitter... се едни од тие што најсилно се залагаат Македонија да стане член не, на НАТО. Точно, Васко, вака, јас сум професор. Јас читам само официални сообщенија на Стејт департмент, на Пентагон, на британски парламент, на британска влада. Може да направиме, значи, мене, нема... може ли да направиме пауза сега во снимањето и да го побараме сообщението? Побарете го слободно и ќе видите дека тоа е оригинално сообщение на Пентагон. Исто како што беше оригинална изјавата на Каменос во Пентагон, снимена на Твитер, во видео. И потоа имаше... Каде што се предлага сценариото Б. И потоа имаше реакција од Стејт департментот, така? Дека официјалната позиција на Стејт департментот е поддршка на договорот од Преспа. Се си е во ред тоа. Тие и понатаму ќе обстојуваат на своето стојалиште додека не пропадне. Но немојте да мислите дека моќни држави, империалистички во историјата сили, како Америка и Британија, немаат сценарио Б. Дилетанство е тоа што ние како држава немаме сценарио Б. Дури и грчката опозиција спрема сценарио Б. Немојте да бидете 100% уверени дека се така гладко ќе помине. Не бидете сигурни дека со амандманите, со текстот на амандманите нема да има нови изненадувања. И во делот на преамбулата, и во делот на процесот. Зошто владата до сега не ги објавува? Значи, уште има внатрешни превирања, уште има превирања со коалиционите партнери, има притисоци од надвор, од натре, внатре има делби. Се уште ќе се проблематизира. Значи, дозволете ми, јас ја држам подолго време позицијата на неверни Тома и тоа е сосема легитимно, додека не видам, не сакам да поверувам. Во политиката, во овие услови кога имаме сериозно ниско доверие во владата на Заев и на Социјалдемократскиот сојуз и на нивните коалициони партнери, сосема легитимен е ставот да чекаме до последен момент да видиме што ќе имаме на хартија. Друго беше прашањето околу изборите, нивното поврзување со председателските избори евентуално. Да, моето гледање е дека паметно е нацијата да влезе, значи да се ослободи нацијата од стресот, значи овој притисок врз нацијата, овој мобинг од меѓународната заедница да го прекинеме. И да влеземе во едни мирни води, да се подготвиме за нови избори и одново да оцртаме политичката карта во Македонија. Тогаш може би народот ќе реагира поинеко. Кој ќе биде фаворит ако ете имаме процес кој што бил заокружен во однос на уставните измени до тој момент? Не знам, пристапниот протокол за НАТО е подпишан и е почната ратификацијата на протоколот. Никој не го спори тоа и никој нема да го враќа тој процес назад. Не, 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 во смисла на анализа... Кој би бил фаворит на тие избори? Дали тоа нешто ќе им значи на граѓаните? Тоа нема само да им го значи... знае. Во политиката работите се менува за 48 сати. Паѓаат, се подига, тоа не се знае. Политичката карта, моје очекување дека ќе се менува, дека сериозен е револтот на јавноста и против актуелната влада и политичка гарнитура, и против опозицијата, и против оваа 27 годишна црно-бела ситуација и таа антологија на глупост која јас често ја нарекувам. Вие да не се подготвувате за политички ангажман? Партиски. Па не само јас, него и многу други се подготвуваат за партиски политички ангажман. Ке има нови политички субјекти на сцената, значи ке има промени на политичката карта во Македонија, бидете убедени. Не, јас не можам партија, да спекулирам. Па јас ја најавив партијата, да. Интегра Македонска конзервативна партија е во финална фаза на објавување и ми се чини за 2 до 3 недели би требало да се објавиме во јавност. Но тоа не е предмет на ова што јас го говорам. Ова е класична политичка анализа што го говорам. Значи, и да нема нова партија, јас очекувам дека други ќе излезат на политичката сцена и ќе се обидат да артикулираат делот. Огромен е бројот на неопределени. Преку 42-3% во овој момент. Прашање дали се тие неопределени или неактивни? Па, добро, сега ние можеме да шпекулираме со тоа, но вие имате сериозен процент на луѓе кои што со став не излегуваат, абстинираат на избори затоа што немаат опција.
Да, Бучковски, тоа е легитимно да го твориме. Вие во таа година, да, не, да, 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 ама дозволете ми само. Вие во таа 2005-та решавате да влезете во преговори со Груевски околу неговите барања за измени во изборниот законник. И самиот велите му прифативте 9 од 10 или 8 од 9, не знам како беше на крајот од барањата, а не решавате да одите на предвремени избори. Иако по добивањето на кандидатскиот статус, речи си до февруари-март СДС има повисок рейтинг од ВМРО-ДПМНЕ. Решавате да истерате таа процедура на консензуално носење на измените на изборниот законник и да одите на избори таму негде пред летото. И на крај се покажува таа формула лоша за вас. Е сега, од оваа перспектива, бидејќи се обидуваме аналогии да влечеме со сегашната ситуација. Тоа е практичното искуство. Ова што го респектирам, теоретски поглед на актуелните збиднувања. Бидејќи кај нас циклично се повторуваат некои работи, јас, според моето искуство, тврдам дека можеме многу брзо да се најдеме во слична ситуација. Пикот на СДСМ ќе биде сега со добивањето членство во НАТО. И но со прашање до март, тој процес веројатно нема да биде заокружен. Уставните измени ќе поминат, ратификацијата ќе се случи според мене во грчкиот парламент некаде февруари-март. Е, после ќе треба ќе и во биде, другите земји членки. Тоа ќе биде ветрот во грб, ќе биде јасно. Другите ќе чекаме само да дојде, ќе седнеме веќе во столчето, не чекаат. Ќе биде веќе процедура која е неповратна. Председателските избори се тука. Вариантата, што покажа до секој пат. Председателските избори пак ќе ги трча Заев и раководството на СДСМ за некој од нив или некој што не го гледаме. Ризикот е, ако евентуално нема успех, да има предвремени избори. Кога веќе се толку близо, рационално е, според мене, да има предвремени парламентарни избори, затоа што ги бараше Христијан Мицковски. Митингот кој го правеа мај и јуни беше, заедно со председателските да имаме и вонредни парламентарни, да имаме пржинска влада, ќе има време, ќе се потрефи тоа. Тоа лесно може да се усклади. Иако другата варијанта е, што јас не верувам, не знам, делот помалите опозицијски партии пред се од албанскиот блок ја почна кампањата за избори, се обидуваат сега и тие да промовираат некој амандман, иако тоа, ако се погледне деловникот за работа на собранието, во оваа фаза, на крајот, бидејќи за секој амандман треба да има 61 пратеник, е повеќе билдање на собствениот рейтинг, отколку реална опасност да го загрози овој процес. Побитно е како ќе излегуваат амандманите. Според моите информации, уште денеска делот амандманите се подготвени, веројатно ќе влезат во собраниска процедура. Зашто секој амандман посебно има своја процедура и мислам дека тука ќе сака владата да ги забрза работите. Тоа значи дека е достижен рокот почетокот на јануари до средината на јануари да заврши тој процес. Од друга страна, ако ги гледате работите од аспект што кому одговара. Во овој момент реално според мене ВМРО-ДПМНЕ ќе биде исправен по овој судрив натре пред сериозната дилема дали повторно ќе барат превремени избори или ќе молчат чекајки на председателските избори да видат колку е вистинската сила на оваа екипа која предводи Христијан Мицковски. Така што тоа во крајен случај ќе зависи од СДСМ и коалицијата која тоа ја предводи. Јас кога би бил на местото на Заев, тоа е моето мислење, треба да има едни избори заедно, а тоа се председателски парламентарни, да го видиме Заев економистот. Овие две години му помина од мандатот, во декември поминува две години. Беше преокупиран со решавањето на прашањето за името, со подобрување на меѓународните позиции на Македонија. Очигледно е дека во делот на економијата, во делот на другите реформи има сериозен застој. Тоа може да има одраз на среден рок, не на долг рок, на рейтингот кој го има СДСМ. Јас не би бил толку сигурен. Позицијата на Каменос во грчката влада е уникатна позиција. Значи, неговите јасни, експлицитни, јавни изјави говорат дека во моментот кога ќе дојде спогодбата на ратификација во грчкиот парламент, дека тие ќе ја напуштат седницата и тие нема да гласаат. Знаете, дека во овој момент тој има 5-6 пратеника, половина од нив ќе гласаат и тоа јавно го изјавуваат. Тоа што тие три ќе влезат 6. Има добро, тоа ние може да претпоставуваме, но гласови. Знаете,
позицијата на Ципрас не е таму да може да обезбеди комотно и брзопотезно и така натаму. Значи, ние немаме ништо во рака како гаранција. Знаете, една обична бизнес делка не можете да направите или извоз на стока да направите ако немате валидна гаранција во рака. Ние еднаш авансиравме доверба со спогодбата од 95-та година со Грција. Не изневерија, флагрантно е прекршија меѓународно и така натаму. Ние бевме во право ништо од тоа, меѓународната заедница остана нема. Ние сега повторно авансираме по истиот модел, по истиот принцип и не ја научиме грешката. Паметните се учат на своите грешки, тугите, мудрите се учат на тугите грешки. Ние не ја учиме таа грешка. Сега немаме меѓународен гарант. Која е формулата? Па, меѓународни гарантори се прават на спогодби. Требаше 95-та да имаме меѓународни гарантори. Ако случајно Грција се повлече од ратификација на таа спогодба и не спречи од прогредирање во членство во НАТО и Европска унија, како што се случи 98 на самитот во Букурешт, требаше да реагираат, нели Вашингтон ли, Брисел ли, така натаму или самото седиште, како има начин дека има. Вие има, предавате регионална, знаете, и каква безбедност? И глобална? Регионална и меѓународна. И меѓународна безбедност. Има начини. Значи има алатки. Не, ама внатрешниот поредок во една држава и меѓународниот систем се сосема различни работи. Има модел на меѓународни гарантори. Значи ние можеме да го направиме тоа. Ние сега влеговме со нашава слаба и неука дипломатија, влеговме во процес билатерално со една силна, моќна и искусна дипломатија на Грција. Тие ангажираа 60 на меѓународни експерти врвни во своите области. Ние, ја не знам, не слушам дека некога сме ангажирале нешто посебно. Од тука изгледа дека ние сервирам ваквиот модел на спогодба и од тука ми се чини дека ние не сме имали ни никакво влијание во тој дел, освен што едно време лавира дали да одат со ерга омнес и промена на уставот или да не одат со ерга омнес промена на уставот, па Никола Димитров најуваше оставка од Њујорк како оди ерга омнес за се друго освен Линдска Македонија и така натаму. Чи внатре имало превирања, но очигледно не се успеа да се издействува тоа, не се успеа да се издействува придавката македонски во ерга омнес позиција. Од тука ние што добиваме? Добиваме изгубен политички суверенитет на македонската нација. Одземено е на придавката македонски дел од државноста, одземен е титуларот или собствеността на политичкиот суверенитет на овие простори на мнозинскиот народ. На која државност сега? Ајде да не се расфрламе така со термин. На која не е тоа расфрлање, тоа се точно прецизно дефинирани политички термини. Тоа е политичка терминологија. Добро, на што мислите дали, конкретно? На дали што е Република одземена? Македонија е круна на вековната борба на македонскиот народ за национална слобода така и е своја државност. И во член 36 тоа стои. Добро. Така, да, на уставот. Значи, дали Македонија е круна на државноста на борбата на македонскиот народ? Исправена во еден свет во којшто моќта и интересите се врховен арбитар, Република Македонија е принудена да го направи овој компромис за да обстане. Тоа ќе биде според мене членството во НАТО и во Европската унија. Јас го респектирам различното мислење што вие го промовирате. Вас и можам да го респектирам. Не можам да респектирам мислење што вчера го слушам председателот. Вие во дебатата можеме ние да кажеме некој ставови кои некому нешто ќе му значат, некому не. Но во овие околности председател на државата додржи онаков говор како вчера, 1000 години од раѓањето и смртта на Самуил, е стварно запрепастувачки и несваќање во која позиција се наоѓа Македонија кога се говори да направиме некој исчекор, да најдеме зеднички јазик барем за некои точки со Бугарија. Тој ја препрочита историјата и ја заврши работата на сите историчари кои иако велите дека е контраверзен договорот, многу контраверзен има околу Македонија. Затоа ние сме уникатен случај. Значи, се она што теоретски вие го кажувате на студентите, се она што теоретски јас го зборам на новите студенти во конкретни случај кои имате фактички проблем, јас сметам дека немавме неука демократија, сметам дека имаме фер договор, сметам дека круна на Македонија, членството во НАТО, тоа ќе удри печат на нашата постојана вековна битка, конечно, македонците да не се срамат и да немат комплекс на пониска вредност, како де што сега го препознав и во оваа дебата, која не беше сериозна во изминатите 3 месеци околу референдумот, и затоа создаде многу дилеми кај просечниот македонски граѓанин, кој е неук. И тоа е грешката, според мене, и нова власт и задвоиднина. Никој пат не треба, кога имате народ кој не е доволно граѓанин, доволно информирани, да претендирате нив да ги прашате. Ви избрале тие граѓани во парламентот да решавате вакви тешки прашања. И затоа мислам дека Македонија немаше да биде во оваа длабока политичка криза од која најде ни Зиглен Јуш, ни се протна сега Заев, ако референдумот беше предходно
координиран со ВМРО-ДПМНЕ или со пошироката јавност, а кога веќе ВМРО-ДПМНЕ не го прифати, немаше потреба да го имам овој луксус. Но што и да е, како и да е, јас не можам со вас да се согласам дека Македонија изгуби. Не изгуби Македонија. Ние на крајот вложивме, да, имаме жртва, но на крајот Македонија повеќе ќе добие. Грција, според ова, вие што да не го береме галето на Грција. Ципрас ќе истера работата до крај, јас сум убеден, затоа што тој притисок што го видовме, што го имаше овде сега во Македонија, во моментот кога ќе бидат изгласани уставните измени, сите овие кои учествуваа од меѓународната заедница во промовирањето на овој договор, премногу е битна Македонија во овој момент од стратешки аспект, од глобален аспект, да заради Каменос и двата негови пратеника пропадне се тоа. Не сака меѓународната заедница Македонија да биде слаба. Според мое мислење. Во завршни излагање. Да. Само знаете, теоријата и праксата и политичката емпирија се многу корисни во икс ситуации. Во теоријата за разрешување на конфликти, ако вие го потурнете суштинскиот проблем или сршта на проблемот на страна, а ние добро знаеме дека сршта на проблемот беше она што го таргетираше владата на Грција, не само сега, него со години и со децени наназад. Тоа е идејата за македонизам. Односно, политичкиот суверенитет во име и за сметка на македонската нација како мнозински народ на оваа територија, Република Македонија. Тоа беше сршта на целата активност на Грција. Се што тие понудија во спогодбата беше тоа да се минимизира, дозволете, да се минимизира, да регредира, да се деноминира и идентитетски и во политичкиот суверенитет и секако. Значи, ако го знаеме тоа, а ние сега тоа го потуркаме под тепих, и ние прифакаме на спогода во која што стварно идентитетски сме деноминирани, регресирани, регредирани во делот на политички суверенитет како мнозински народ на оваа територија. Па, внимавајте, таму имате термини регион, област. Не може, ако е ова целиот регион, тие да задржат право само за нивниот дел од регионот, придавка македонски. Тие да задржат Македонија, македонски, а нам да ни оспорат како област. Ја често пати го давам примерот со јајцето. Не може белката во јајцето гори и доле да биде различна. Значи, ако е цел регион Македонија, целиот регион има право да се нарекува Македонија. Зошто би го имале тие ексклузивно? Не е државата Македонија, тоа е спорот. Ма ние не им го оспоруваме, па, тие нам не го оспоруваат. И па зашто нам не го оспоруваат, ние треба да сме доволно вешти и мислам дека бевме вешти, најдовме излез. Инаку ова 27 години уште требаше да се вртиме во круг и да помине овој гост. И ја гледате ли сега другата приказа? Тој излез пред 15 години. Тој излез. Значи, ова е толку лесна спогодба, лайт варијанта на спогодба, што било кој премиер да се сложеше, ќе добиеше. Зашто? Затоа што исчезнува политичкиот суверенитет на мнозинскиот народ тука. Од тука титулар. Груевски го читавте, нели? Каде? Груевски даваше интервју и тоа неколку месеци пред да биде склучена спогодбата, дека грците апсолутно не прифаќале придавката да биде преведена на другите светски јазици. Во именувањето на јазикот, пред се. Значи, Macedonian language грците не дозволувале. Сега во спогодбата пишува Macedonian language. Ние не треба да водиме политика и да носиме политички одлуки на основа на неприфаќање на другите. Ние треба да се држиме цврсто и стаменито на нашиот примордијален национален интерес. Добро, ќе бидеме македонци. Ќе бидеме македонци. Да. Тоа е нивото на самоопределување што го имат власите и ромите во Македонија. Дали ме разбирате што сакам да кажам? Не, значи, македонската нација, Република Северна Македонија ќе биде држава политичкиот суверенитет затоа што во име и за сметка на македонската држава ниту премиерот, ниту идниот министер за надворешни работи, надвор не ќе може да рече за оваа држава дека е македонска, за овој народ дека е македонски. Затоа одма првиот, вториот, третиот ден и Боризов и Ципрас демантираа затоа што никогаш не признале македонска нација, има разлика. Во политичката терминологија народ е една категорија, мнозинската етничка заедница е друга категорија, малцинските етнички групи се трета категорија. Значи има градација во таа. И турците се спремни да се викат македонската нација го споделила политичкиот суверенитет со сите останати на рамноправна основа, значи споделен е тој политички суверенитет и така требаше и да остане. Не можеме ние сега да се деноминираме, да се регресираме назад. Во членот 4 на уставот пишува: граѓаните на Република Македонија имаат државјанство на Република Македонија. Не пишува граѓаните на Република Македонија се македонци по државјанство. Навистина не, ама јас разбирам што сакате да кажете. Да анализираме терминологија овдека, политичка терминологија, ќе одземеме многу време. Но вие ме разбирате, јас што сакам да кажам. Јас ве разбирам и оваа држава. Значи, ќе биде држава на македонскиот народ и деловите од другите народи кои што живеат овде. И тоа е така.
Така ќе стои во преамбула. Така ќе пишува во преамбулата. Така ќе пишува. Јас очекувам дека уставните амандмани ќе разрешат дел од овие дилеми кои се наметнати врз основа на создадена атмосфера на недоверба. Тоа мислам дека во периодот кој предстои ќе треба да се надмине. Очекувам дека ќе говориме на начинот на кој понатаму ќе се одвиат процесите. Добро, заклучам со тоа. Делумно очекувам, добра Очекувам дека тоа ќе помине во најдобар можен ред, како што очекувам дека и во Грција ќе нема проблеми. Останува да од тоа епизода, од тоа криза излечеме поуки за стратешките, за националните интереси, според мене, да. Не сме да се води дневна политика. Беше интересно во секој случај. Благодарам многу, Ристовски, благодарам Бучковски, што бевте дел од 360 степени. Да одгледаме и саботажот. Желбата за политички камбек и место во парламентот веројатно тлее длабоко во оние кои сугерираат дека со своето однесување не би дозволиле ни изгласањето да се провлече непочитувањето на партискиот став. До тоа веројатно и не би дошло ако таму замавнала цврстата и долга рака на вистинското ВМРО. Јас да бев таму секако, како што стоев, некој како пружеше тоа раце да кој ќе плеснам, абе тоа ќе го плеснам, стаот, да е три дена го зборувам тоа. Абе ден денеска нема да можеше как, кафе да се напие со рака. Затоа што тоа нити е тепање, нити е, сум го удрил по рак. Оние пак што не само раката, туку и главата ја става во оган за да ги одбранат ликот и делото на оние, кои сега ги нарекуваат материалисти, изгледаат навистина чудно кога вербално креираат криминални коалиции и ги групираат во тајфата предавници, баш тие, чие родолјубие, на истиот начин, практично го величеа. Овај чин и овие повлекувања, не би рекол ништо поинако на двајцата министри и на директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање, се врвно патриотско однесување на тројца врвни функционери во Република Македонија. Постојат тврдења дека судирот е измислен, иако тоа не е многу веројатно штом резултатите од неговиот исход. Барем за оние што биле или орбитирале околу партијата, покажува кој е човекот кој од позадина раководи и се уште ја држи во своите раце диригентската палка. Да би биде јасно, Груевски ја командува партијата. Значи, Груевски, Милена Киевски, сви ми ги кажам. Значи, сите овие тамо што ги гледате се нивни производ. Значи, Јанушев, Димовски. Тие што не веруваат дека внатрешната драма е изведена по директива, која само ја реализираат политичките деривати на поранешниот лидер, може би ќе ги изненади фактот дека таквиот реванш кон партиските неистомисленици е осмислен и запишан во Конгресниот тестамент. Но крајниот исход е предаство на партијата од голем број поединци на значени позиции. Се знае точно се, сите и секаде, со име и со презиме. Новиот председател и новото раководство не смее да го игнорира ово. Ке го послушате ли советот на вашиот предходник Груевски, кој на Конгресот ви порача дека треба да расчистите со предавниците внатре во партијата? Ова прашање веќе не заслужува одговор, бидејќи тој е добро познат. Остварувањето на желбата да се расчисти со ренегатите е партиска задача, но потребата за вистинска, а не козметичка реформа е обврска кон граѓаните. Извинувањето доцнија може би никогаш нема да дојде, со оглед дека изгледа, навистина се ужива во улогата. Дали ова ќе биде ваше седиште, ќе се идентификувате со градбите на Никола Груевски, со овој барок што го гледам околу себе, со неговите портрети, се идентификувате со оваа зграда? Не стана збор дали ние се идентификуваме, битно е дали е тоа функционално или не е функционално. И на крајот, прашањето за функционалноста има тесна врска со идентификацијата, бидејќи незе, освен реминисценции на злодоба, ја карактеризира и конјуктурност со оние, чии стрелки на компасот покажуваат на истата страна. Малко француски веќе живе уште еднаш. Ајде, уште еднаш за тајна емисијата. Така, ви благодарам уште еднаш до непренаредно гостување. Не за Европска Македонија. За Руска? Вие за што има се, евроазиска. Евроазиска. Да, се слушнал за така. Малко и понатаму. Да, тоа значи дека заедно со Таджикистан, со Туркменистан, со Азербејджан. Ти со кој кодиш? Ти кај кодиш? Вие продолжите, јас ќе одјавам емисијата, почитувани тука крајот на денесното издание. Ако ова се премислите и ако се има предвид начинот на кој се комуницира, тогаш апсолутно не постои никаква разлика,
туку е лесно да се констатира знак на равенство и идентична и функционална и политичка идентификација. Толку за вечерва, благодарам што бевте со нас. Се гледаме повторно во понеделникот 20:12 следуваат вести. Пријатно.